Јас си терав по свое. Во годините кога бев мала не можев да замислам да правам ништо што е момчешко. Ни облека, ни спорт. Да бидам машко не можев. Детството треба да се важи за еден од најубавите периоди од животот. За жал, ете, мене ми беше најтажен. Многу бев осамена, многу тажна. Во секој поглед многу тажен период. Во секој аспект, значи во секој можен поглед. Често знаев да се повлечам во себе. Повеќе уживав да сум сама. Да си бидам во мојата соба и да се облекувам како девојка. Не беше само облекувањето, значи навистина се чувствував како девојче. Сакав да имам многу фустани, но најмногу од сѐ сакав да имам една невидлива наметка. Да, да, таква наметка што кога ќе ја ставиш, стануваш невидлива. Сето тоа почна рано. Имав 11 години, кога една група од 10, 15 повозрасни ми се дераа и ме бркаа да ме тепаат. Беше престрашно. Постојано се плашев. Одев секаде со страв. Сегде се движев со страв. Со брзање и трчање, понекогаш и сега се плашам. Се повлекував. Бев интровертна, а утреента пак ќе смогнев сили да одам на училиште. Цела вечер и ноќ се случуваше да не спием од страв. Што ќе ми прават утреента на школа? Во тоалет ми беше страв да идам. Ако одев, ќе се собераа групно онака повеќе момчиња, ме пипаа, ме имитираа, ме удираа. Знаеа плус сексуално да ме малтретираат момчињата. Блудничеа над мене. И не можев да се замислам да бидам поинаква. Јас не бев тој, јас бев таа.